Часот на планетата Земја обединува милиони луѓе ширум светот за да потсети дека природата е најмокината алка која ја имаме во борбата со климатските промени. Секој од нас ја има моќта да направи промена. Ајде да изградиме почиста, посигурна и позелена иднина за нас и идните генерации. Вклучи се во акцијата и исклучи ги светилките на 28 март во 20 часот и 30 минути.